И што би рекол господинот екс-директор на Агенцијата за национална безбедност, Викторио Димовски, за кого сум имал еден куп критики, текстови напишани и така натака. Ама, некој покредибилен и порелевантен да каже за тоа што, кој бил следен и зошто Мицика улетал во комуникација и се дружел со луѓе кои што биле следени заради тоа што претставувале ризик за националната безбедност и зошто Мицика се дружел со нив, тоа треба Мицика да го каже. Зошто Мицика се дружел со лица кои што биле ризик по националната безбедност на државата, по стратешките цели на државата? Значи, кога си ризик за стратешките цели на државата, ти си безбедносен ризик. Зошто Мицика се среќавал, комуницирал и се дружел со такви луѓе? И зошто улетал у една таква оперативна обработка? Не сакајќи, он не влегол, службиве не го следеле него, туку нотирале дека овие лицата кои што се предмет на обработка од безбедносен интерес, се среќавале и со Петре, Јанко, Станко, не знам кој, и Христијан. Е, се тоа е проблем. Зошто ти си се среќавал со нив? Какви муабети си имал ти со нив?